Снимаш, ајде. Терај. Оди, оди до кај баба, оди до кај дедо, ама зборувај, Антонија. Не, само ќе покажам. Па мора да зборуваш, иначе не работи. Абе, чекајте горе. Еве, одам горе да видам, да видите какво е. Сега, еве, ова е Богомила. Се ве како што треба. Ама ми е срам од мене. Страв на скаливе. Еве терасата овдека. Ќе ви ја... Чиче! Еј! Не работи! Работи, работи. Работи, работи, ако работи, работи. Не! Ако работи, ајде снима, работи. Е, бе, нека се уклучи. Не работи, работи. Свети црвенко, уживај. Само ти оди натаму, наваму, да, работи. Снимам. Ако снима. Ама види. Ако, ако. Нека ми се уклучи за снимање. Снима, чим свети, снима. Ама ништо нема, само Не треба, не се гледа така. Ти само шетај, оно снима. Еве, ова е спалната, така што гледате, знам точно. И ова е спална, само што нема душаци. Еве, ќе ви покажам вака, само да знаете. И овде треба еден душак да ставиме. Толку. Сега ќе пазиме тука. Држам. Да. Држи се. А, полека, исправи си се слободно. Е така. Држи се за да. Е така, ајде. И еве, толку. Сега ќе ви покажам вецето. Како? Момент, само малку да се симнам од скаливе од Богомила. Браво, баба. И уште не. И еве, како е вецето. Тато, и снима. Застани таму сега. Антонија, кажа зошто се собравме тука на видеото? Не. Не, па кажи им. Треба да кажеш, еве. Кажи кој дафтум е. Дај догоре да отидам. Ама сакам да си ја видам прво сликата. Ама таа снима, на крај кога ќе завршиш, тогаш ќе видиш цело одеднаш, може? Сакам прво, готово, завршив. Ама кажи, дојди тука, да ти кажам нешто. Горе ќе одам, ќе кажам. И е, стигнавме. Добро, еве, овде баш се снимнавме. Знаете ли зашто собрани? За да правиме пици и скариче. Е, за тоа сме собрани. И сега готово, више што да кажам. Нема ништо. Кажав, готово, го кажав. Ајде, сакам сега да си ја видам сликата, пошто заврши. Деша, снимаш. Insta 360. Чекај, сакам. И еве, вецето сега ќе ви го покажам. А вецето е најгрудно што може да ви кажам, дечки. Еве го. А требаше да има, знаете што? Када. А каква када треба? Употребна. Еве сега овде. И зашто? И зашто сега све ја ви зборам, еве. Еве. Овде све и свашта глупости ставени. И толку, еве, чизми од дедо и толку. Готово, сакам сликата да си ја видам. Одам да се Ти снима сега. Ти снима, само држи го пред тебе и шетај, си збори. А, еве, одиме да видам све Добро. Овде, знаете кој живеел овде? Што одиш тука бе? Тракторот е онда кај вратата. Сега ќе ве прошетам да видите. Овде не знам кој живеел. Точно така. А овде живеел татко, мојот татко. Ама дедо му на мојот татко. И ова е нешто така собрано, пикано овде. И ова е дрвишта. Гранки од дрво. И сега ќе одиме. Ова е бакет и ова се исто дрва, ама што. И толку снимав. И снимав, чиче. Толку? Да. Еве ти го снимав. Еве, овде се радијата. И сега овде ќе видите. Имам еден бунар, не е наш. Токму така. И тоа е на бунар плав. И сега ќе видите, ова е тоа таму што го гледате, е фурната. Овие се столови од мама Елекот и јадењето. Нема кој се. Еве таму се колите, ги гледате таму. И тоа. А еве сега не го видовте, не ви го покажам да втората слика. Тоа е мојата топка. Ова баба ми ми го правеше за мене и за брат ми. А брат ми, знаете како се вика? Петар. А ова е све. Ова многу ми се свиѓа перниче. Ова дедо ми го правеше и уште еден сат и радио. Ова е цвеќе. Таму ви ги покажав изгледа радијата, малку. Ќе видиме на сликата што ќе се појави. Ова е све тревишта. И толку. Ништо. И снимав, чиче. Толку? Толку и сакам. Се гаси. Најде. Не, не се слуша. Звук. Од каде звук? Нема ич. Не ми се слуша звук. Од тоа? Да. Ама не може да ти се слуша, тоа е камера, бе, Антонија. Како ти се слуша звук? Кој е тоа? Јас. Збори нешто на камерата. Што? Е, па не знам што правеше денес. Кажи што правеше денес. Опиши го денот на камерата денес, како ти пројде тебе денот. Е, па кај се пушта да снимам? Па снима веќе, гледаш. А, добро. Сакам на друга Богомила да снимам. Гили, гили. Оди до кај брат ти, види го таму. Прашај го татко ти нешто на камера. Што сакаш ти да кажеш? Едно прасе да заколем. Што Миленич има дома? Што? Кажи им што Миленич има црно дома, што има? Прасе! А тоа таму го гледате кој е? Ајде. Тоа бебенце на Чиво е, на мое. Се вика Петар и сака многу да шутира топки. Знаете? Сега да ви биде јасно. Многу денес ми беше ова Богомила да ви кажам. Овај гепек, а мојата другарка има. Мама, кажи ми тебе, све што ти беше најубаво? Се ми беше убаво. А што највеќе? Па се. А што, што? Пицата од Чиче ми беше најубава, заедно што ми ја направи. А тебе, Чиче? И мене пицата ми беше најубава. Добро. И ето, мене малце. А трилече да си земе? Трилече, јас сакам да го се парчиња сега дома. Да. Сега многу ќе ми не. Не, не викам за сега. Јасно. Ти снима сега. И ето, сега ме интересира да ве прашам нешто. Дали вие сте биле на планина на снег или на море баш? Што не ми е јасно мене. Е, уште метла, што сега ќе ви покажам каква ни е куќата. Тие горе што ги гледате се лајсни, тоа се чаши, некој што знам. Што се? Што сака да јем? Дечиња. Другари, вие сте биле на планина? Па, што знам? Вие спасте, некој овде живеел. Сега ќе ви покажам што има друго све. Околината. Нема, нема, нема. Таму има слика со брод. Таму има некој, не знам што, ламба. Две ламби имаме. Тука, ви се, уште три ламби имаме. И гезбе некој, не знам што. И тепих. Као види добро све. Еве. Гледај, види тука што има. Оди на ово. Е. Оди навака. Одам, одам, еве. Уште навака. Уште дојди тука. Уште, уште, иди. Нема ништо, не се плаши. Овдека у ќошот, знаеш што имаше тука? Што? Овдека? Да. Овдека беше полското веце. Да. Значи, ние овдека сме иделе да какаме и да мочаме. И еве овде иделе, кога биле тата и чича мали, да мочат и да какат. И тоа, шо да покажам? Камери, глупости. И ета таа таму голе камера. Сега снимаш. Црвено сега. Ајде, исними уште едно за чао и готово. И еве, дали ви се допадна све тоа што ви покажав? За друг ден или по пат ќе ве снимам за една убава ноќ. Чао! Јас више завршувам, дека ви испратам. Чао! Еве со сите карти. Чао! Чао! Сега снимаш. Ти гледа? Да. Тобе, Господи. Боже. Више, еден претерате. Бау, бау. Чао се кажува на гости. Се кажува сега, ама и сега морам да кажам. Не треба да кажам више. Да ги послушам мамата. И еве, дека ви кажеш таму чао, што треба. Ајде, кажете вие чао! Чао! Кога ти ја утепа чаша. Држ. Ти снима. Оди со дедо таму и прашај го што е тоа. Што е, дедо? Што е тоа? Музика. Ама како се вика? Прашај го како се вика. Како се вика? Тоа се вика касета. И тоа таму што го гледате се вика касета. Касета. Отвори ја сега, види. Сега ќе стиснеме стоп и ќе извадиме касета. И снимај ја касета. Така. И ева касетата. И стави ја сега касетата. Вака. Еве како се става касета. Така, браво. Ја затвораме. И стисни тука. Еве музика. А овде како се? Исто, касета. И овде Нема тука касета. Се изгубила? Да. Е, па, таму. Не таму, ваму само.